Градоначалници, гости, стружани, почитувачи на светиот великомаченик Георги, возљубени во Господа. Во ова богоблагословено попладне, еве, молитвено сме собрани пред храмот на светиот великомаченик Георги, заштитникот на градот Струга и на многу населби и држави широм во светот. Тука сме не само да се присетиме на значајната личност од историјата на црквата, туку и за да го восхвалиме светиот Георги за она што тој бил на земјата и за она што тој е на небесата, да го восхвалиме за неговата вера и за љубовта која што извирала од неговата вера. Пред 1723 години светиот Георги јавно бил измачуван и убиен. Неговото страдање било пред очите на светот и било далеку над она што човек може да поднесе. Но младиот доблесен и успешен воин во ниту еден миг не се откажал и не се поколебал. Напротив, стоел цврсто, знаејќи дека неговото страдање не е крај, туку е раѓање, раѓање за вечен живот, раѓање за Царството Небесно. И еве, како што тој тогаш јавно страдал, така денес јавно цели населени места се собираат за да го прослават Бога, кого свети Георги го исповедал. Еве и прекрасната Струга на овој ден е украсена не само со својата природна убавина, туку и со верата на своите православни жители и гости, на својот народ, народ што се собира за да благодари и да восхвалува. И затоа, кога е во прашање начинот на кој овде молитвено се прославува светиот великомаченик Георги, ќе речам: како Струга нема друга. Вечерашново чествување на светиот великомаченик Георги всушност е продолжување на вековното почитување на заслугите во утврдувањето и бранењето на христијанската вера. Затоа голема е радоста меѓу православните христијани во Струга, радоста за народот од овој крај и за сите присутни почитувачи на Свети Георги.